Општина Карпош со одлука на Совет учествува во изградба или пак реконструкција на лифтови на територија на нашата општина. Денеска се наоѓаме пред зградата 111, во која што првиот влез немаше досега лифт. На иницијатива на граѓаните донесовме заедничка одлука во која што Општина Карпош издвоја својот буџет 710.000 денари, како и заедно со средствата на граѓаните. Денеска сме сведоци дека овој лифт веќе е готов и граѓаните натаму ќе можат да го користат. Воедно сакам да искористам оваа прилика да ги повикам и други жители на територија на Општина Карпош кои што живеат во повеќе катници, каде што може да се договорат заедно со своите сограѓани станари, дека Општината Карпош ќе издвои дел од своите средства во висина од 65% од трошокот кој што ќе биде за реконструкција или пак за изработка на лифт и така заеднички да ги направиме практично овие згради многу побезбедни од тоа што е денеска. Доста време ние станарите од овој влез, 111 први влез, имавме проблем со лифтот. Имавме инициатива на времето тоа да го направиме, меѓутоа не ни успеа. Благодарение на Општина Карпош, на Советот, на градоначалникот на Општина Карпош, Стефчо Јакимовски, кој не се ослуша и не излезе во пресвет, со инициатива да ние, ако имаме 50% од средствата за лифтот, дека другите ќе ги партиципира Општината. И тоа го направи. На моје задоволство, и да кажем отворено, дека синхронизирано беше све тачно по договор како што течеше ова работата. Така да, ние сме многу благодарни на Општина Карпош. Мислам дека тоа е начинот да се помогне на граните, зашто ние во овој влез повеќе од полата сме пензионери. Значи овде немаше лифт?